слушавме Владко Лозановски и се расположивме со убава музика, никако дури почнавме и да си пееме и да си рипкаме по студиото. Инаку да се биде умен или паметен е навистина прекрасно, а кога таа интелигенција ќе се насочи кон вистинските нешта и на вистински начин, е тек тогаш станува збор за полн погодок. Таков центар за развој на умствени вештини и способности кај децата од 4 до 14 години е Brain-o-Brain програмата, чија што цел е да им се помогне на децата да се здобијат со животни способности и со вештини како што се самодоверба, моќна концентрација и така натаму. Нема да зборувам ја за тоа ќе зборуваат моите денешни гости. Во студиото заедно со мене се Весна Павлова, професор, Марија Милошевска, исто така професор, Ален Хаджик, ученик и Венјамин Велинов, кој што сега ќе влезе во студиото. Повели Венјамин, програма во живо е, нели, додека да се озвучиме сите и така натаму. Добре ни дојдовте во Македонија наутро. Прво, како се чувствувате во нашата студија? Одлично, баш имате ваша убава атмосфера. Благодарам за поканата, исто така. Нема на што, таман работа. Зборуваме за Brain-o-Brain. Тоа е една програма, една едукација која што е малку поинаква од она што ние го подразбираме како едукација. Ке ли објаснете ли прво за што конкретно станува збор? Така, значи, пред се Brain-o-Brain е една програма за, ние кажуваме, за умствени или ментални вештини, која всушност многу зависи од континуитетот на вежбањето. Ние сите имаме одредени потенцијали, одредени ресурси кои може да останат како една латентна, нели латентна способност или да ја реализираме до една усовршена способност за да можеме понатаму да ги користиме бенефитите. Сите можеме значи да ги користиме до една безграничност, сето тоа зависи колкава е нашата волја за истота и колку ќе се залагаме. Brain-o-Brain е една стимулативна програма, напредна метода, се користи абакусот како алатка, која всушност доста го поттикнува менталниот развој и менталниот капацитет, за да ги насочи децата да ги користат своите вештини како голема, како што напоменавте, на голема концентрација, брзина, меморија, сето тоа нели постои во нас, само ние им ги стимулираме да ги користат и да ги насочат кон одредени цели. Колку е тешко во суштина да се направи нешто вакво со оглед на тоа дека сме научени, нели повторно ќе кажам, на одреден тип на учење, на одреден тип на програми, колку допира тоа всушност до еве вашите ученици? Вака, на почетокот можам да кажам дека може би оди малку потешко заради стекнувањето на самата навика, нормално, заради пренесувањето на целата информација како методологија што ја користи самиот абакус, но веќе кога ќе влезат континуирано, значи да ја вежбаат и да ја практикуваат како алатка, доаѓа доста едноставно, нели, за користење и нормално за имплементирање на самата, за решавање на самите задачи на самата програма. Така, бидејќи ги имаме учениците кои што поминале низ таа програма, морам да ве прашам вас како вие ја доживеате оваа програма. Беше ли потешко од она што, да речеме, би се учело во некое нормално училиште? Не беше потешко. Најпрво се беше многу интересно. И навистина целата таа програма помага во се во животот. Што конкретно на тебе ти помогна? Значи, помага во побрзо размислување, во побрзо учење и така. Подобра меморија. Винјамин, твоето искуство што вели? Да, моето искуство вели дека веќе 4 години помина од како го почнав со програмата и можам да забележам големи разлики, да речеме време кое што ми требаше порано да научам една лекција. Една лекција од една страна, сега за истото време можам да научам 3-4 од по 5-6 страни. Сега, да и со возраста се... Да, импресивно, супер. Ама сепак има голем дел тоа од Brain-o-Brain. Така, само да ни кажете што е ова, извини што те прекинав, што е ова што го гледаме во моментов? Ова е всушност сликите од првиот наш надпревар, национален надпревар, кој што одржа во 2012 година. Оваа година, на 28 февруари, ќе го имаме третиот национален надпревар. Тоа е воедно и така. Главната тема овде. Да, каде што земаат учество сите дечиња што ја посетуваат самата програма, широм целата република, значи, во сите центри што ги имаме. Оваа година, значи, ќе се одржи во, исто како и лани, во дом
домот на Арема на 28 февруари. Значи без разлика на нивото, дечињата се надпреваруваат нели на она што веќе го стекнале како знање. Всушност самиот надпревар е надпревар на брзина и на оние способности што ги совладале со нивото што докаде што се стигнати во самата програма. Така, велиме од 4 до 14 години, тоа е намерно таа возраст, бидејќи овде може да се делува кај децата или едноставно тоа се оние кои што најлесно и најбрзо можат да научат. Јас викам, значи ништо не е случајно во Брено Врен, па така е и самата возраст. Всушност таа е возраста на круцијалниот развој, од физичкиот, менталниот, емоционалниот, интелектуалниот. Тогаш е мозокот најпластичен да ги абсорбира информациите и да можете сите способности до максимум да ги реализирате. Посебно еве да кажам емоционалната интелигенција до 7 години веќе се формира, па така и овие способности, учење клавир, спорт се е поврзано со возраста, исто така учење јазик. Така да и Брено Врен затоа е наменски наменат за од 4 до 14, кога мозокот може најповеќе да ги обработи, да останат, кажуваме, животни вештини. Значи, понатаму не мора да се практикува методот, остануваат тие способности како стабилни способности. Така, ми интересира дали, еве, вие како професорки, дали постои одреден тип на ученици кои што може да ја посетуваат оваа програма или може било кој? Дали предходно може би се прават некакви тестови на интелигенција или нешто така? Програмата е наменета за деца, како што кажавме, или од 4 до 14 години, од нормалната популација, значи со нормален емотивен и нормален развој, така да значи ја посетуваат било кој од децата што што сакаат да бидат дел од самата програма, што ја ноѓаат како нели интересна за практикување и за следење на истата, така да значи ги опфаќа сите оние ученици што нели сакаат да бидат дел. Колку време трае всушност оваа програма? Еве ќе ги прашам учениците. Вениамин кажа 4 години. 4 години трае во целосно. Тоа е комплетно, значи 4 години е комплетната програма. Се завршува целата едукација, да. Добро. Јас ја започнав на мојата напомната 10-та година. Сега со 14 години веќе ја завршив програмата. И навистина се гледам многу полесно некако ја совладав, него да речеме тие што имав јас на почеток од некој од група кој што веќе беа со 15 години, јас дори имав се уште некои си 12. И нив некако малце потешко им одеше за да ги разберат некои од работите, додека ме не полесно. Значи, се е со цел, како што реков, од 4 до 14 години е она возраст кога треба всушност да се имплементира еден ваков тип на програма. Кажете ли што еве конкретно, како постапно оди оваа едукација? Да, бидејќи значи едукацијата се базира на Абакус методологијата, тоа на нели се запазува автентичната методологија на Абакусот. Оди пред се на учење на собирање и одземање на еве овие магични топчиња. Значи се уче да кажеме овие две родови, па понатаму се зголимуваат стотки, илјадарки и така натака, потоа се воведува множењето, делењето, за понатаму оваа бакус да стане ментална слика. Всушност менталната слика предизвикува вклучување на многу центри во мозокот, значи се во ова да сите тие математички функции да можеме да ги пресметаме за многу кратко време. Всушност имаме на стабилна ментална слика, ја визуализираме сликата на абакусот и всушност тоа е процесот кој вклучува многу поголем дел од мозокот, вклучува и лесна, и лева и десна хемисфера, а тоа всушност потикнува едно развивање. Значи, кога ние би користеле двете хемисфери во исто време да ги вклучуваме, колку повеќе во нашите активности придонесо на истите ќе биде многу зголема. Апсолутно, се служувам. Да. Навистина е интересен момент и мене лично ме интересира. Да. Штета што вака и на постари години може би не може да се имплементира. Како идеја може нели да се размислува, бидејќи доста и родителите, секако родителите, секако се вклучени во програмата, посебно на почеток, значи една поддршката е круцијална за волјата на детето, а понатаму и за понатамошната мотивација, бидејќи е доста абстрактно да се објасни, станува збор за една психологија и ментално пресметување, значи многу е тешко да се објасни на детето, така да поддршката на родителите е многу важна, па се дава инструкции. Апсолутно, во целото едуцирање, значи на децата е круцијално влијанието и на родителите.
Така да, ние од сам старт ги обучуваме, му даваме инструкции и тие секогаш викаат, ајде повеќе и ние да научиме. Значи так. Има двоен ефект. Супер, да. Одлично. Дали вие бевте конкретно дел од надпреварите кои што се случуваат? Да, бевме дел и од двата надпревари. Ки ми кажете ли за што конкретно станува збор? Па, на надпреварот има тест кој што трае 3 минути, се тестираат сите ученици од Brain-on-Brain програмата. И после тоа се разбира, има исто така презентирање на Brain-on-Brain програмата. Потоа, после тестот, има и доделување на награди кој колку успел да успее на тестот. Така, значи работата беше за брзина на знаење станува збор, да. Така? И какви беа вашите резултати? Задоволни? Се разбира. Апсолутно, како и нема. Добро, кажете ми, еве, доколку има некои од нашите гледачи кои што се заинтересирани за нивните дечиња да може да ги запишат, ќе ни кажете ли кога и како се случува тоа? Значи, како оди процесот? Така, да. Можат, значи, во текот на целата школска година да не контактираат. Ние не сме ограничени со нили одреден датум за запишување на самата програма. Така, па тоа е многу важно. Така, да. Значи, самото започнување на одредена група зависи нормално од бројот на дечиња што ќе се јават на иста возраст. Затоа што групите ги делиме според возрастната група. Не има ни с цела Македонија. Јас можам да набрам, значи, во кои градови. Во Скопје имаме веќе на 5 места. Имаме позади Рамстор во Центар, имаме во Аеродром, во Чаир на селбата, имаме во позади Универзална, имаме во Тафталиџа, имаме во Куманово, Битола, Охрид, имаме во... Помогни ми, Марија, Струмица, Кочани, Велес. Да, распространети се на сикела Македонија, да. Така да во било кој период ќе го најдат интерес од самите родители или било кој од нели целата фамилија што ќе сака да се вклучи во програмата, слободно нели може да не контактираат. Дали може би имате некаков вебсайт каде што може да прочитаат нешто повеќе за вашата програма, каде може да се информираат малку повеќе? Дали може би држите некакви работилници, некакви презентации на вашата програма? За да сепак нели еве заинтересираните можат да brain-on-brain.com.mk е вебот. Исто така активни сме и на социјалните мрежи или посебно Facebook. Facebook се разбира. Така и се наоѓаме на 50-та дивизија, значи тоа е главната канцеларија која секогаш ги насочува заинтересираните во која локација повеќе им одговара. Така да на телефон, мислам може и на телефон исто така да се информираат за програмата. Организираме и групни, и индивидуални презентации. Секој заинтересиран родител може да посети центар и да ги добие сите информации. Овде повторно ми се навраќа некако прашањето, што е она кое што нашите деца се најдобри во? Во што се најдобри? Дали се тоа математичките вештини или еве таа емотивна интелигенција што нарекувате или сепак нешто друго? Ние имаме холистички пристап, значи и работиме на личноста на детето, и на емоционалните односи, и на вредностите, исто така, нели, како што напоминав, и на менталните способности. Така да, со секое дете, викаме, имаме едно верување, each person is unique, значи секоја личност е единствена, така да секое дете си е посебно на свој начин, со огромно богатство во себе, само некој треба да го препознае, да го стимулира истото, и да го потврди, да му се даде на афирмација за да може да се изрази. И колку вие како професор имате мотив плюс да работите со ваква програма? Па, секој нивни успех, секако и наш голем успех, така да мотивот без разлика на во текот на годината, колку и тој да биде варијабилен, е секогаш присутен, бидејќи, како што кажав, нели, секој нивни успех, па макар и најмалиот, нели, е наше задоволство, на нивна насметка. Абсолютно. Секако е наше задоволство за повеќе и повеќе да се вложиме во самата програма. Ми интересира што сега, откако ги завршивте овие 4 години, се продолжували со некакво образование или сепак тоа останува врежано некаде во главата и се користи понатаму во животот? Тоа останува, веќе нема понатамошни часови или вежби во едно време, но сепак веќе ти го имаш стекнато тоа знаење и можеш да го користиш во секојдневните активности, да речеме во училиште на математика, побрзо да се снајдеш некако. Браво. Дигате побрзо рака од останатите ученици? Сигурно. Веќе нема ни потреба да дигнеш рака, бидејќи не сум ништо пред да ја кажеш, затоа ти веќе знаеш да решиш, така да. Браво.
Браво. Навистина импресивно. Да. Оно што останува е сепак дружењето, во секој случај после завршувањето на самата едукација. Волјата за дружење, абсолютно, да. Така. Прекрасни гости, ви благодарам многу што бевте дел од Македонија наутро. Дали може би нешто заборавивме да споменеме што ви е важно, што сакате да споменете? Еве, например, Алена беше баш на таа демо презентација, бидејќи после на преварот имаме мултитаскинг презентации на ученици, за да покажеме дека всушност мултитаскингот не е нешто надприродно, дека не го поседуваат само одредени дечиња, него сите го имаат тој потенцијал, така да Ален презентираше многу интересна мултитаскинг вежба, значи разговараше со Весна, мислам, одговараше прашање. Додека пишуваше и додека зборуваше на телефон. Така, да, и пресметуваше една доста, да кажам, захтевна ментална активност, тоа собираше и одземаше се на доста голема брзина броеви од 1 до 20 еноцифрени. 20 суми, да. Да. Браво. Навистина импресивно. Да. Ева, овде уште еднаш ке ви се заблагодарам многу, се надевам дека ова добра е всушност за нашите гледачи и дека сите оние кои што сакаат да ги развијат кај своите деца токму овие способности, само побарајте ги Brain on Brain и ете, ке добиете навистина едни прекрасни деца кои што многу подобро се снаоѓаат во животот. Така, така тоа е нашата цела мисија, да бидат среќни во се она што ќе посакаат да бидат. Ви благодарам уште еднаш, а ние продолжуваме понатаму со промо блокот на Македонската телевизија. Има толку многу религии и сите имаат различен начин за